Организација на жени од Струмица под покровителство на градоначалникот на општината господинот Зоран Заев. Веќе 8 години поред на Лазарова сабота, една недела пред најголемиот великденски христијански празник Великден, ја организира оваа хуманитарна акција насловена од децата за децата. Дечињата од основните училишта и од градингите изготвија прекрасни творби со великденски обележја, кои денеска се изложени на продажни штандови, а средствата собрани од продажбата ќе бидат наменети за децата со еден родител или деца без родители кои што потекнуваат од социјално загрозени семејства. Меѓутоа, јас би сакала да истакнам една друга димензија на оваа манифестација на целокупниот настан, а тоа е дека дечињата уште од мали нози ги учиме на некои подзаборавени вредности во нашите заедници и во нашето општество, а тоа е да ја поттикнуваме хуманоста и другарството кај нив. Значи, средствата собрани од децата ќе одат за нивните другарчиња. Се надевам дека ќе собереме доволно средства за да обезбедиме помош на сите оние на кои што им е потребно и за барем за еден миг да им го разубавиме овој великденски празник. Добро, еве веќе традиционално, 8-ми пат поред, пред великденските празници, под организација на Организацијата на жени од Струмица, воспитувачите и наставниците и најмногу дечињата од нашата општина Струмица, се организира оваа хуманитарна акција од децата за децата, каде што главната смерница, желба и цел е да токму на овие величествени големи христијански празници дадат децата директен допринос кон оние дечиња на кои што не можат да се дозволат директно спокојство, барем подеднако како останатите дечиња. Преку оваа активност на собствени творби и креации, преку целата оваа донаторска активност, токму од детските раци, за оние дечиња на кои што им е потребна помош, пуштаме една силна порака дека топлината на празниците пред кои што сме сите во исчекување, ќе ги поминеме поспокојно, знаејќи дека и тие дечиња кои што немаат доволно, сепак соодветно и достоинствено ќе ги поминат празниците. Јас на вистина сум горд што еве од 2006 година до сега макотрпно се вложуваат максимални напори од вредните детски рачиња за да пуштаме силна ваква хумана порака и реализираме вакви прекрасни активности со кои што ќе ги избогатиме големите празници кои што предстојат пред нас.